И играчите на спортска од наредната година ќе плаќаат поголем данок. Од 1 јануари со измените на законот се менуваат и правилата на спортските обложувалници. Државата наместо 10 ќе зема 15% од секоја добивка. Ова значи дека на фатени 1000 денари ќе бидат исплаќени наместо како досега 900 само 850 денари. Мислам дека 10 беше многу, така да не го поддржам. Сеги на спортските добивки ќе има покачување од наредната година. Оправдувате, не ви се допаѓа тоа? Не ми се допаѓа, како и секој играч нормално е, не ми се допаѓа. За државата е подобро. А за граѓаните, за вас, за нас? Па секако ова не е добро да идеме по вакви места, али... Сепак навика? Да. Мислам дека не треба да се покача данака. Како и да ја немаат пари луѓе, се уште тоа им фали. Од наредна година стартуваат новата мерка. Не одобрувате поскапување на даноците? Не. Не, лошо ќе биде тоа. Во ред е, зашо не? Нека јаде малку државата. Лани државата само од данокот на добивките во обложувалниците инкасирала 38 милиони евра. Со новата повисока стапка би се собрале дополнителни 19 милиони евра. Лани во обложувалниците низ Македонија били уплатени близу 200 милиони евра, а исплатени 156 милиони евра како добивка.